Почитувани, неспособниот Алагјозовски се изживува со културата и културните установи. Националниот ансамбл Танец е жртва на груба партизација и депрофесионализација, која СДС систематски ја спроведува. Варваринот Алагјозовски го разреши маестро Зоран Џорлев од директорското место во Танец. Го разреши познатиот македонски виолинист, изведувач и професор, за на негово место да го постави Стојанче Павловски, градежен среднист, чиј единствен квалитет и заслуга е тоа што е партиски потршко за СДС. Три дена откако некомпетентниот Стојанче Павловски е поставен за директор на Танец, не стивнуваат реакциите. Граѓаните се револтирани од односот на СДС и Алагјозовски кон Танец, установа која повеќе од шест децении ја промовира македонската култура, традиција и фолклор насекаде низ светот. СДС нанесе голем удар врз националниот ансамбл Танец, од несогледливи последици по репутацијата на истиот во земјата и странство. СДС си поигра со повеќе од шестдецениското творештво на Танец и во еден момент го изедначи најголемиот македонски културен промотор со столарска работилница. Алагјозовски, за штетата која ја причини на културата во изминатите 77 дена додека е министер за култура, треба да сноси одговорност. Тој треба да покаже минимум интегритет како личност и да си поднесе оставка. Тоа е единствено безболно решение за македонската култура, која доколку остане во неговите раце, осудена е на стагнација, уназадување. Не може Дарко Лешовски да е виновен што нема капацитет да ги води Струшките вечери на поезијата. Главната вина е во Алагјозовски, што си игра со парите на граѓаните и репутацијата на институциите. Стојанче Павловски, кој како партиски пајташ дојде на местото на маестро Зоран Џорлев, треба веднаш, без одлагање, да го следи примерот на Дарко Лешовски и да си поднесе оставка на позицијата за која не е компетентен. СДС и Алагјозовски, наместо да се соочат со последиците од своето неодговорно однесување, молчат и се надеваат дека граѓаните ќе заборават на ваквиот безобразен и деструктивен однос кон културата. СДС и Алагјозовски ќе сносат политичка одговорност за провалијата во која што ја туркаат културата. Ви благодарам.